Коронавирусот во Европа е надвор од контрола. Хрватска јавува за нови 1800 заболени, од кои 580 се во Загреб, а 7 починале. Се влошува епидемиолошката состојба и во Србија, поради што се бара воведување на поригорозни мерки. Бројот на заболени во Босна се којдневно расте, додека Словенија јавува за нови 1650 заболени. Во Бугарија во последните 24 часа се регистрирани рекордни 1595 новозаболени. Најмногу активни случаи има во Софија, Пловдив и Благоевград, а бројката на жртви се искачи на 1064 починати лица. Грција воведе полициски час во Атина, Јанина и во Солун, кои се најпогодени од епидемијата. Од новиот бран не се поштедени ни земјите од Средна Европа. Чешка јавува за нови 14.000 заболени. Не заостанува и Полска, каде бројот на заболени се којдневно е над 20% од тестираните. Вчера во земјата имаше 12.100 позитивни и дури 168 смртни случаи. Стадионот во Варшава веќе е претворен во полска болница. Докторите предупредуваат дека болничките капацитети се преполни со пациенти, од кои дел од нив не знаат како ја добиле болеста. Тоа не бар ги долега, тоа на боли. Још ношчи. Још ношчи. Јак се заразив, ја сам не видим јаки способ. Ја мешкам на четвртим денше и нигде не ходонци место. Албо листонош. Albo ktoś z rodziny, co był, ale ci z rodziny nadal zdrowi są. No my z przerażeniem oglądamy to dramatyczny wzrost tych z dnia na dzień. Dzisiaj wzrosło o 20% w ciągu doby, prawda? Więc to jest rzeczywiście przerażające. No myślę, że to troszeczkę ucieknę od pytania, no ale to trochę zależy od tego, jak dalej będzie się to rozwijało. Myślę, że jeśli będziemy mieli dalej przyrosty po 20% dziennie, to rzeczywiście żaden system nie jest w stanie tego wytrzymać. Także na pewno w tej chwili już gra idzie o bardzo wysoką stawkę, to znaczy o to, żebyśmy jako system rzeczywiście się nie załamali. Шпанија неделава стана првата држава во Западна Европа во која бројот на заболени надмина 1 милион, а според здравствените власти, епидемијата е надвор од контрола во многу области од државата. Властите тука размислуваат дали да воведат карантин. Епидемијата забрзано се шири и во останатите држави во регионот. Вчера во Франција беа регистрирани рекордни 41.000 новозаболени во еден ден. Во Британија бројката стигна до 21.000, во Италија 16.000, а во Германија 12.500 нови случаи во едно деноноќие.